Предвремени избори и нова влада, но и понуда за соработка за земјава да добие датум за старт на преговорите со Унијата. Се реакциите на делот опозицијските партии по вчерашната средба Заев Меркел во Берлин. Премиерот се пофали дека челичната дама му рекла дека германскиот Бундестаг кон крајот на септември ќе се изјасни дали ќе даде зелено светло за земјава да добие датум за отпочнување на преговорите со ЕУ. Но во сообштението на Меркел никаде нема датум. Албанскиот опозициски блок излезе со барање за предвремени парламентарни избори. Средбата Заев Меркел ја оценија како погубна за земјава. Откако вчера беса побара предвремени избори, денеска со сличен став и партијата на села. Во дописот до јавноста потенцира дека никаде во сообштението на Меркел не стои датум за отпочнување на преговорите со Унијата. Во изјавата на германската канцеларка не се спомнува проширување, туку само зајакнување на стабилноста во регионот во согласност со новата стратегија на француската влада за Западен Балкан. Во согласност со актуелните изјави на премиерот Заев, неуспехот на СДСМ и ДУИ да ги отворат пристапните преговори ова лето, треба да го отвори патот за создавање на услови за да се подготви земјата за предвремени избори. Опозицијската ВМРО-ДПМН е пак со обвинување до Заев дека избрзал со датумите, но и со понудена рака за соработка. ВМРО-ДПМН со сиот свој потенцијал се нуди да работи со владата на СДСМ, се со цел надминување на сите пречки кои што стојат на патот на Република Македонија, барем во октомври, да добие датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Иако предходно премиерот оваа понуда на опозицијата ја оцени како лицемерна, сепак посочи дека успесите на земјава се успеси на сите граѓани, а свој удел во тоа има и опозицијата. ДУИ веќе ја оцени оваа средба како успешна и се оптимисти дека земјава ќе добие датум за отпочнување на преговори со Унијата. Експертската јавност пак поделена кон средбата Заев Меркел и што донесе таа за земјава. Самото сообштение што дојде денеска од Берлин, ако што беше диаметрално спротивно од сообштението на владата, сега господин Талевски вели дека Меркел не предуцирала каква ќе биде одлуката. Ја можам да ви прочитам ако сакате како беше владиното сообштение денес, како не сте го виделе, вели канцеларката Меркел, само дозволете ми само ова. И дека верува дека ќе биде позитивна, ама таа не одлучува там. Вебсајтот, тоаш некој во вашата PR служба лаже. Ова што го велите вие, Милмировски, молам да не импутирам и да не користиме такви зборови, некоја PR службата лаже. Јас бев таму во Берлин и знам за што се разговараше и кој беа заклучоците. Во одиното сообштение. Значи, ниту еден премиер не може да зборува во име на парламентот. Исходот од средбата Заев Меркел намасан и на Централниот одбор на СДСМ во недела во Охрид. Откако станува се поизвестно дека земјава нема во јуни да добие датум за старт на преговорите со Унијата, раководството на СДСМ ќе одлучува кој од можните сценарија ќе ги активира на внатрешно политички план. Опциите се предвремени парламентарни избори, реконструкција на владата или враќање на мандатот на премиерот.